Почитувани гледачи, денеска со мене во студиото е фудбалската легенда Трајче Ковачев Зебец. Фудбалска легенда не само во Велес и Македонија, туку и на просторите на поранешна Југославија. Добро утро и добре дојдовте во нашата утринска програма. Благодарам. Така, ќе започнеме, значи, најпрве на вашата приказка ќе започнеме од вашите почетоци. Се започна кога си игравте на улица со парталава топка, но на крај завршите да играте на големите фудбалски терени. Ќе може ли да ми кажете како започна вашата приказна со играњето фудбал? Уште еднаш благодарам за вашава телевизија, К1 телевизија, што ми пружате можност да се подсетам на моите почетоци од мојата фудбалска кариера, а истовремено да ги запознаеме и вашите гледачи, пријателите на фудбалот во Велес за таа моја фудбалска кариера. Како и секое дете, најголема играчка му е фудбалот. Додека девојчињата си играат со кукли, ние почетоците наши како во нашето детство ги започнуваме со топката. Јас уште како дете, не само јас, него и останатите мои другарчиња од нашата улица, од така нареченото Маало солено чешмиче, почнавме да се занимаваме со таа фудбалска игра, меѓутоа што беше интересно? Интересно беше што немаше тогаш такви фудбалски топки, него ние започнавме со една парталава топка, една искината чарапа, па натре ја полневме, па ја крпевме и така започнавме на улицата во она солено чешмиче кај што кажав. Исто така, многу често игравме боси, немавме како сега што децата сакаат да им купат од најубавата марка копачки или патики, па не чинеле овие, па овие биле ефтини од 50 евра, сакаме од 300 евра да купиме копачки или патики и така натаму. Значи така беа почетоците и најповеќе игравме Маало со Маало. Ги користевме ширинките, немавме игралишта како сега што има доволен број на една добра инфраструктура што ние ја викаме фудбалски терени, фудбалски сали, школски сали и така натаму. Ние ги користевме широчинките во улиците и најповеќе игравме на германските гробишта, таму имаше 2-3 германските гробишта, тоа е едно место кај болницата, имаше 2-3 широчинки, таму најповеќе игравме. Игравме во дворовите на училиштето Свети Кирил и Методи и најчесто велам игравме Маало со Маало или улица со улица. Пример, екипа составена од деца од Солено чешмиче, од малото Солено чешмиче, против екипа составена од деца од Којник и така натаму. Така, од тие улици, значи од тие улични игри со топката, вие вашата фудбалска кариера ја започнавте во фудбалскиот клуб Борец. Која година беше тоа и колку време останавте да играте во Борец? Па штом наполнив 10 години, започнав со активно тренирање во пионерската фудбалска школа на Борец. Тоа беше негде 50-60-тите години, 58-59 година и тогаш активно почнав да тренирам како и многи други деца. Нормално, почнувајќи прво да ги фаќам топките на надпреварите, кои што ги играше првата екипа, значи две екипи кога играат Борец, пример и Вардар, ја во прво време ги фаќав топките позади голот или позади аут линијата и им ги враќав на поголемите другари, односно сениорските играчи на двете екипи. Така, дали како млад спортист во тогаш сте имале и некој идол, некој фудбалер кој што сте сакале еден ден да бидете како него? Па секако дека имав, бидејќи јас уште од кога знам за себе за фудбалот, почнав, тогаш немаше телевизии, меѓутоа многу радио преноси слушав, вестниците ги читав кога почнав да ги распознавам буквите и така натаму. И уште од почетокот на моето запознавање со фудбалската игра, идол ми беше и во целата негова кариера го пратев прочуениот, сега покоен за жал, Бранко Зебец. Бранко Зебец е еден од најдобрите југословенски, така да се изразам, фудбалери, кој што доскоро имаше одиграно и најголем број на надпревари, со 65 надпревари одиграни за југословенската репрезентација. Тој беше рекордер, меѓутоа тогаш многу поретко се играја репрезентативни средби, така да сега е надминат тој рекорд. Значи, Бранко Зебец го имам и гледано, а и лично се имам запознаено, што ми представуваше посебна чест. Така, ако не се лажам дека и вашиот прекар Зебец потекнува токму од овој човек, и зошто баш ве нарекуваат Зебец? Баш така.
Значи, негде околу 10-та година, кога почнав да играм со моите другари од врстници и малку поголеми од нашата улица, бидејќи сум бил најдобар, да не бидам нескромен, најдобар во играњето, и тогаш поголемите другари ми го дадоа, ово игра како зебец, ово игра како зебец, и така почнаа и другарите да ме викаат зебец, и до ден денеска повеќе сум познат како зебец, отколку по своето вистинско име и презиме. Во вашата кариера имате играно во Овче поле Свети Николе, во Пелистер од Битола, кои што се надпреваруваа во првата македонска лига, но од 1971 до 1978 година игравте исто така и за Радничкиот Ниш. Како беше искуството да играте во овој тим? Па да, ја своите почетоци нормално ги започнав во фудбалската екипа на фудбалскиот клуб Борец. Тука играв неколку години, а дебитирав на неполни 17 години. Тоа беше на еден првенствен надпревар за првенството на Републичката фудбалска лига, на првата македонска фудбалска лига. Бевме домаќини на Тетекс од Тетово. Тетекс тогаш се бореше за освојување на првото место во лигата. Јас дебитирав, велам, со неполни 17 години. Тогашен тренер ни беше господинот Радојица Радојчик. Тој увидел квалитет во мене и ме стави со тие неполни 17 години да играм за првата екипа. Многу бев радосен, бидејќи играв лево крило тогаш за Борец. Многу бев радосен, бидејќи освен што победивме со 3-0 на тој надпревар, јас постигнав и еден гол. И нормално после си течеше играчката кариера, така да во меѓувреме, ова што и вие спомнавте, имам настапувано и за повеќе клубови. Од екипата на Борец заминав во екипата на Овче поле Свети Николе. Имавме доста добра екипа. Тоа беше 1968-69 година. Од екипата на Овче поле од Свети Николе заминав за да играм една година во екипата на Пелистер од Битола, и мислам дека тој потез што отидов да играм во екипата на Пелистер од Битола беше како одскочна штица, така да кажем, што после направив кариера во првата сојузна фудбалска лига на тогашна Југославија, настапувајќи за Раднички од Ниш. Споменавте дека во Борец сте играле лево крило. Кога стигнавте во Раднички Ниш, на која позиција игравте? Па вака, зимата 70 година, уствари во јануар месец 1971 година, тогашниот клуб Раднички од Ниш беше на припреми во Охрид. На враќање одигравме еден пријателски надпревар со Пелистер од Битола. Јас тогаш настапував за Битола и играв десно крило. Резултатот беше 1-1 и јас го постигнав единствениот гол за екипата на Пелистер. Веројатно сум им се свидел со својата игра на стручниот штаб на фудбалскиот клуб Раднички од Ниш, и веднаш дојде официјална покана, понуда, да во летото 71 година јас преминам во екипата на Раднички од Ниш. И така и се случи. Во летото 1971 година, во јуни месец, во преодниот рок, јас заминав за екипата на Раднички од Ниш. Меѓутоа Раднички ме доведе да играм како напаѓач, евентуално да го заменам Неша Ненад Цветковиќ, до тогашен нивни голгетер, кој што во тој период пак замина да игра за Партизан за Белград. И така и се случи, и тренирав за да давам голови. Меѓутоа првиот надпревар кој што се одигра во јуни месец, во август месец 71 година против Велеш, ја смени мојата, така да речам, нападачка улога со одбранбена улога во фудбалот. Тоа се случи така што негде 42-та минута од првото полувреме јас влегов, а игравме против Велеш од Мостар. Тогаш не можеше да се замени играч во второто полувреме, без разлика дали е повреден и така натаму. Затоа тренерот направи измена во 42-та минута. Јас заменив играч од навалата на Раднички и играв во одбрана за да го зачуваме резултатот позитивен, бидејќи до тогаш водевме 1-0. Така и се случи, одиграв доста добро.
Тоа беше едно повреме кој што одиграв повлечено лево крило, така да кажем, али повеќе со дефанзивни задачи отколку со офанзивни. И вториот надпревар веднаш следната недела одигравме надпревар во Лјубљана против Олимпија. Олимпија тогаш имаше доста добра екипа, а еден од најдобрите нападачи нивни беше Данило Попивода, репрезентативец од Словенија за репрезентацијата на Југославија, и тренерот ми даде задача тогаш да играм јас леви бек, да го чувам најопасниот нападач не само во Олимпија, него и опште за југословенските тогашни простори. И јас сега како отидов да давам голови, сега ќе треба да го бранам својот гол, да не примам голови. Меѓутоа доста добро се снајдев. Попивода беше еден од, така да кажам, најслабите играчи, одигравме 0-0 и јас добив оцена 8 од тогашните известувачи во спортскиот лист, Белградскиот спортски лист, и од тогаш тренерот на наредниот тренинг вика: готово пронашao сам левог бека, и така продолжив да играм во одбранбените редови на Раднички. Очигледно вие добро сте се сногеле на сите позиции кои што сте играле, без разлика дали нели сте играле во напад или во одбрана, добро сте се сногеле во секој случај. Па да, може да се каже, се снајдов и во двете улоги во мојата фудбалска кариера. Така. А со кои се славни играчи имате играно во вашата фудбалска кариера? Некој да споменеме? Со кои имам играно, видите сега, во тогашните услови најдобри фудбалски екипи во тогашна Југославија беа големата четворка. Сите кои што се бават со фудбал знаат која е голема четворка. Тоа се фудбалските клубови од Белград, Црвена звезда и Партизан, и потоа Хајдук од Сплит и Динамо од Загреб. Фактички фудбалската репрезентација на Југославија беше најчесто составувана од играчи од овие 4 клубови. Секако дека имаше понекогаш земено играчи и од Словенија, од Олимпија, па и од нашиот Вардар од Скопје и така натаму. Така да во мојата 7-годишна кариера, колку што имам околу 300 надпревари одиграно за фудбалскиот клуб Раднички од Ниш, сум се среќавал со многу познати фудбалери, и тоа директно. Јас ако сум играл леви бек, тие играле десно крило, или ако сум играл десни бек, тие играле лево крило, и така во тој смисол сме се среќавале. Еве да напомнам некои многу голем број се на играчи, да го споменеме Драган Джајич, едно светско лево крило, тој е играч на Црвена звезда, нормално едно светско крило. Интересно е за Джајич што првиот надпревар што го одиграв беше во Ниш против Црвена звезда. Јас играв десни бек, Джајич играше лево крило и доста добро се носев. Јас знаев тогаш кој е Джајич. Јас дебитирав против Звезда, тоа ми беше прв надпревар, меѓутоа знаев кој е тој Драган Джајич, светско лево крило, фудбалер кој што е познат не само во Југославија и во светот. Така бев и психолошки подготвен, и против Джајич одиграв многу добро, така да Джајич во 40-та минута побара од својот тренер, а тогашен тренер им беше Милјан Милениć, прочуен фудбалски тренер. Така можеме да го видиме на фотографијата која што е веќе тука, си имате заедно сликано со овој тренер. Да, тоа е првиот контакт со Джајич и со Милениć, и велам Джајич во тоа време на тој надпревар му вика на својот тренер Чича и му каже демек ова е замена, да го смени. И оттаму Милјан му вика на Джајича: "Шта е, Драгане? Шта hoćeš?" А Драган пак му вика: "Не могу, Чича." А Милјаниć го вика, а сите беше познат под прекарот Чича. И Драган Джајич му вика: "Чича, не могу, овој македонец многу бие." И нормално Джајич беше заменет, бидејќи ако не беше заменет, како што и претходно кажав, тогаш не можеше во второ полувреме да се заменува играч, него само во прво полувреме. Значи, освен со Джајич сум играл и со многу други фудбалери, да речеме Джајич, Ачимовиќ, Скоблар од ОФК Белград, Шурјак Јерковиќ од Хајдук, Јанковиќ од Железничар Сараево, Осим од Железничар Сараево, Бука од Железничар Сараево, Ферхатевиќ Мусемиќ од Сараево, Сараевскиот клуб Сараево, овој од Железничар Сараево. Понатаму
да ги спомнам Методија Спасовски од Вардар, најдобри надпревари сум имал нормално со Вардар, а кога сум кај Вардар да кажам дека ми е и моја неисполнета желба што не сум играл за мојот македонски клуб Вардар. За жал таква беше ситуацијата тогаш. Јас кога отидов во Раднички Јуниш, после 4 години ме побара фудбалскиот клуб Вардар, постоеше обострана желба, меѓутоа Раднички Јуниш никако не сакаше да ме пушти, бидејќи без мене, така да кажам, не се можеше во тоа време. Да, ќе можете ли да ја искоментираме и оваа фотографија тука што се наоѓа блиску до вас? Со кого тука играте и кои се овие фудбалери, ако се сеќавате? Па еве во контекст на и претходното прашање, сум одигнал многу надпревари, реков околу 300 надпревари имам одиграно за фудбалскиот клуб Раднички Јуниш во тие 7 години. Оваа слика покажува еден надпревар одигран во Ниш на стадионот Чаир, каде што јас, иако одиграв во одбранбената улога, тука се гледа дека сум имал и некои офанзивни задачи, односно како бек по едната или другата страна да пробивам по тие странични позиции, и овде се гледа како сум ги измамил или сум ги издрибал двата најдобри фудбалски одбранбени играчи на Црвена звезда во тоа време, нашиот Дојчиновски, тој е наш кој од Вардар отиде во Црвена звезда, тоа е господинот Дојчиновски, и Блеки Богичевиќ, кој што тие играа во тандем, два центархалфови или два стопери, како што денеска ги нарекуваме. Значи, јас сум успеал измеѓу нив да се спромнам, така да речем, да ги издрибам и понатаму да центрирам и да продолжи акцијата. Споменавте дека во вашата фудбалска кариера имате одиграно повеќе од 300 надпревари. Кога завршува вашата фудбалска кариера како играч, потоа продолжувате да бидете и тренер, и во Велесија оформивте и првата школа за фудбал. Тоа беше во екипата на Борец. Да ми кажете нешто повеќе за самата таа школа кога вие ја оформивте и бевте тренер? Да, дозволете ми, јас ќе се префрлам на одговорот на ова прашање. Дозволете ми само уште два моменти да кажам за, ајде така да наречеме, бидејќи сите така ја нарекуваат, мојата успешна фудбалска кариера во прва сојузна фудбалска лига на тогашна Југославија, во фудбалскиот клуб Раднички од Ниш, или како што го викаат Реал из Ниша, све редом Шиша. Јас можеби немаше да успеам, како што и повеќето од други македонски фудбалери кои што отишле во Раднички од Ниш, освен што едни од старата гарда кои што успеале во тогашниот клуб Раднички од Ниш, тоа е покојните Наум Бутевски, покојниот Илија Димовски и покојниот Јовановски Диксон. Тие се тројци играчи, наши македончина, од кои Јовановски Диксон и од Богомила, од нашава Богомила. Тоа се три играчи кои што направиле изваредна фудбалска кариера во Раднички од Ниш. Јас кога отидов 71 година, нормално сакав да успеам, меѓутоа ние како македончиња со нашиот менталитет некако сакаме со многу мал труд, а да постигнеме големи спортски фудбалски резултати. Се сеќавам што беше причината да ме тргне од она, како што и јас дотогаш менталитет сум имал так. На еден тренинг, на еден од првите тренези, требаше да имаме еден футик, негде околу 15 км да истрчаме. Нашиот тогашен тренер, господинот Глишовиќ, стар чича, околу 65-6 години, 70 тоа време, го изложи планот на тренингот, пред почетокот на тренингот, и нормално, бидејќи он стар човек, им даде задача на нашите капитени, покојниот Илиќ и Димовски, што претходно да они го водат тренингот, и после, од кога ќе го завршиме тренингот, да се вратиме во соблекувална. И јас се опуштив, си реков, сега, штом тренерот не иде со нас, ние фудбалерите, начело со нашите тренери, под сенката на првото дрво, а тогаш беше негде околу 35 степени, значи под сенката на првото дрво, ќе си седнеме малку, ќе се позафркаваме, ќе си поразговараме, ќе дојде времето кога треба да се вратиме во соблекувална и ќе му кажеме на тренерот, еве, дојдовме и стрчавме. И почнува тренингов, ја очекувам, едно дрво помина,
сенкава не ја користиме. Друго дрво помина, сенкава не ја користиме. Начело со овие двајца наши капитени, така тренингот заврши дури и со поголем интензитет отколку што јас претпоставував. Каков одмор, какви бакрачи. Од тогаш јас си реков, Трајче, си дошол овде, или асално тренирај, да кажам велешки, асално тренирај, или враќи се од кај си дошол. Тоа е првиот момент кој што ме натера да многу тренирам, да многу вложам труд и да имам успешна 7-годишна кариера во првата фудбалска лига. И така и се случи после 7 години, негде 78-та година, фудбалскиот клуб Борец од Велес, од тогашната втора фудбалска лига, освојува прво место и во надпреварувачката 78-79 година добива шанса да се надпреварува во првата македонска фудбалска лига. Тогашните татковци на градот дојдоа кај мене во Ниш. Јас тогаш имав стан, оженет, со првиот син ми се роди таму. Дојдоа фудбалските татковците, градските татковци на градот и ми понудија да јас се вратам од Ниш во Велес за да помогнам на фудбалскиот клуб Борец во зачувувањето на статусот прволигаш на Македонија и така натаму. Иако искрено моја желба не беше баш да се вратам, меѓутоа жената кога чу дека имаме понуда да се вратиме во Велес, а нели викаме од кај ти е жената, од таму и сити, мојата жена е велешанка и она повеќе навиваше да се вратиме во Велес, иако мене баш ништо не ме врзуваше да се вратам. Јас се вратив 78 година во Велес и така повторно после 10 години повторно заиграв за матичниот фудбалски клуб Борец. Тогаш Борец имаше одлична екипа, имаше одличен тренер со сега покојниот Петар Шулинчевски. Имавме одлични резултати, а да кажам искрено и одлични фудбалери. За да не биде, така беше и договорот со фудбалските раководители на фудбалскиот клуб Борец, јас да играм, додека можам активно да играм, а во меѓувреме и да оформам некоја фудбалска, пионерска фудбалска школа, во кој ќе ги опфатам сите деца кои што имаат љубов да се занимаваат со фудбалската игра, деца на возраст од 9 до 10-12 години. И така се случи негде во октомври месец 1978 година. Го одржав и првиот тренинг со негде 50 дечиња кои што во тој момент изразија желба да тренираат и активно да спортуваат со фудбалскиот спорт. Како тренер вие имавте и Б и УЕФА лиценцата и за какви лиценци всушност стануваше збор и освен тоа еве да напоменеме дека вие инаку сте и професор по физичка култура и виш фудбалски тренер. Зашто стануваше збор? Па овие светски фудбал, европската и светската фудбалска асоцијација УЕФА и ФИФА си имаат своји правила и критериуми кој се може да биде фудбалер, кој се може да биде тренер и така натаму, а националните фудбалски федерации, како што е и фудбалската федерација на Југославија тогаш, па и сега, односно сега фудбалската федерација на Македонија, мораат да ги применуваат тие критериуми, тие фудбалски правила. Значи, за да бидеш тренер, мора да поседуваш една од трите сега дипломи што ги има во номенклатурата на фудбалската федерација на Македонија, а содржани во УЕФА федерација. Тоа се Б лиценца, А лиценца и Про лиценца. Со Б лиценца тоа е најниската категорија, можат да бидат тренери во пониските, помладите категории, значи со пионери, кадети и така натаму. Со А лиценца можат веќе да бидат тренери во сениорски екипи, али во пониските лиги, трета лига, општинска лига и така натаму. И со Про лиценца, тоа е највисока категорија, која што мораат да имаат сите оние кои што сакаат да бидат тренери во екипи кои што се надпреваруваат во првите сојузни фудбалски лиги на својата федерација, или ако сакаат да бидат селектори на сениорските државни репрезентации на своите дотични земји или на други странски држави од други земји. Освен во фудбалскиот клуб Борец што бевте тренер, ви исто така бевте тренери во фудбалскиот клуб Куманово, Брегалница, Балкан од Скопје и Тиквеш од Кавадарци.
Сите овие екипи се надпреваруваа во првата македонска лига. На што се должеше тој успех? Па јас од моментот кога започнав да се бавам со тренерскиот позив, нормално се усовршував, бидејќи секогаш мораш да ги пратиш најновите фудбалски трендови што постојат, да ги пратиш методологијата најнова што ја има и така натаму и така натаму. И нормално фудбалскиот век, односно фудбалскиот стаж на еден тренер не е врзана за еден клуб, него сите фудбалски тренери поминуваат од разни причини. Некогаш сами напуштаат, некогаш клубовите им даваат отказ и така натаму. Така и се случи. Кога сум добил позив од некој друг клуб, јас сум го сменил својот матичен клуб, фудбалскиот клуб Борец. Некогаш поради некои слабо постигнати резултати, па фудбалскиот клуб Борец ни дал отказно решение, така да кажем. И така се случува и затоа јас во мојата фудбалска кариера сменив неколку фудбалски клубови, како што и вие напоменавте, фудбалски клуб Тиквеш од Кавадарци. Интересно е да се каже дека јас сум првиот фудбалски тренер кој што од страна дошол да биде тренер во фудбалскиот клуб Тиквеш од Кавадарци, и тоа беше во првото организирано државно првенство во самостојна Република Македонија. После тоа, како што кажавте, бев тренер и во Балкан од Скопје, бев тренер во Брегалница од Делчево и нормално бев едно време тренер кратко во Победа од Валандово. Секаде имам добри спомени, секаде сум оставал добар впечаток, а секако најдраг спомен ми е споменот што со екипата на мојот матичен клуб, фудбалскиот клуб Борец од Велес, во 1988-89 година бевме државни прваци на Македонија или на Република Македонија. Во тогашната Така, тука може да видиме и таа генерација што е на фотографијата 89-та, 88-89 на таа фотографија. Тоа е таа слика и тоа се тие деца од првата оформена фудбалска школа што претходно говоревме. Тоа се тие кои што тренираа 6-7 години и јас кога увидов дека се веќе стасани и зрели да играат за првата екипа, во надпреварувачката 1997-98 играа за првата екипа, го обезбеди обстанокот, а веќе во наредната 98-99 година беа државни прваци, односно прваци на тогашната македонска фудбалска лига, и се здобивме тогаш со право да играме во третата сојузна лига на ниво на Југославија, значи трета југословенска фудбалска лига, а тоа ги опаѓаше Република Македонија, Косово и Република Србија таму до Пирот, негде до Пирот, Ниш, Пирот и така натаму и така натаму. Значи ова ми е најмилата моја генерација што сум ја што сум ја тренирал во Борец, бидејќи само ако за подсетување на љубителите на фудбалот во Велес, сигурно ќе се подсетат, само што имавме една навала, атомска навала, така би ја рекол, на десно крило Костадиновски, па до него во средината Марков, па центарфор Петковски, па лева полутка Боров, па лево крило Трифунов. Тоа навистина атомска навала која што во тоа време околу 60 на гола даде за тоа првенство кога бевме прваци. Така, сите тие се познати велешки фудбалски имиња, кои што ставиле траги во фудбалот. Имаше и други тука, нормално голманите, два изварени голмани кои што направија своја изврсна кариера, починати од Зоран Паунов, кој што играше и во Пелистер и во Вардар Скопје, во прва сојузна фудбалска лига. Нормално тука треба да ги споменеме и останатите фудбалери од Борец, кои што под моје раководство успеа да направат своја кариера, што исто така ми е мило. Боров Иле исто така направи добра фудбалска кариера, играше за Пелистер, кога Пелистер се натпреваруваше во првата фудбалска лига. Потоа мило ми е што и
Панче Ќумбев, кој што исто така дебитираше кога јас бев тренер на фудбалскиот клуб Борец со неполни 17 години. Јас тогаш се осмелив, бидејќи во квалитетите на Панче фудбалски ги увидов тренирајќи го и бев храбар да го оставам да дебитира на неполни 17 години и тоа против фудбалскиот клуб Силекс во Кратово, зашто и ден денес ми е Панче благодарен, па после тоа Панче направи кариера отиде во Победа Прилеп, од Победа отиде во странство, па за репрезентација играше и така натаму. Тука да го спомнам и Димовски Горан Гецот, кој што исто така направи добра фудбалска кариера од меѓународен карактер и не знам дали уште на некој можам да се сетам. Има уште некои, сите тие оставиле големи траги во велешкиот фудбал. Секако тие станува збор за доста познати велешки имиња. Да, баш така. Вие како тренер, на што обично обрнувавте внимание на тренизите ки вашите фудбалери? Дали водевте некоја евиденција, можеби, за тоа како тренираат, колку се подготвени? Па секако, јас од првиот ден на она што го говоревме за фудбалската школа, од основањето на првата фудбалска школа, јас кога се вратив од Ниш, до последниот тренинг јас имам водено дневник за работа, за жал не можевме сега тоа да го прикажеме и во секој дневник си ги прикажувам сите оние работи што треба да ги воведувам. Најнормално е дека најповеќе се води сметка за подготвеноста, физичката подготвеност на фудбалерите. Исто така најповеќе се води сметка за нивната техничко-тактичката подготвеност и тоа го спроведуваме низ тренажниот процес, одржувајќи ги тренизите и одигрувајќи надпревари. Освен тоа, нормално е дека јас, поред овие фудбалски квалитети што треба да ги има секој еден фудбалер и секој еден спортист, обрнував внимание и со помош на фудбалската игра, со помош на фудбалскиот спорт, јас сакав да воспитно, образовно и здравствено хигиенски влијам на сите посетители, на сите фудбалери. Што сакам да кажам, дека пред се сакам да бидат добри луѓе, да бидат добри идни луѓе и кога ќе престанат да играат фудбал, да бидат добри граѓани на нашиот град и на нашава република. Од ваша лична перспектива, што мислите за денешниот фудбал во Македонија воопшто? За жал, на некој начин, иако во многу инфраструктурата е подобрена, за разлика од моето и времето на моите соиграчи, така да кажам. Денеска во Македонија има изградено голем број на фудбалски игралишта. Веќе децата од мале нозе тренираат на рамни, травнати подлоги, без разлика дали се тоа со природна или вештачка трава, додека ние трениравме на асфалт и на калдарма, така да кажам. Додека денес се игра со фудбалски топки, те Адидас, те ваква опрема, те наква опрема, додека денес децата имаат најубави дресови, најубави шорцеви, најубави тренерки. За жал, резултатите што се постигнуваат и на клубски меѓународен план, и на репрезентативно ниво не ги задоволуваат нашите приоритети или нашите барања, така да кажам. Фудбалскиот првак на нашава република веќе во првото предколо заминува, односно не продолжува понатаму да игра во купот на европските шампиони, во купот на куповите и така натаму. Освојувачот на купот исто така во првото коло е елиминиран, во првиот надпревар е елиминиран од некоја екипа од друга странска држава. Репрезентацијата на Македонија во последниве 2-3 години покажува многу слаби резултати и како резултат на тие нерезултати во ова време се наоѓаме на 138-то место на ранг листата. Значи,
во многу не треба да бидеме задоволни, бидејќи резултатите што се покажуваат се незадоволителни. Секако дека мора да се подобри стручно-педагошката работа и во клубовите и во репрезентацијата, треба да се подобри финансиската положба во клубовите, бидејќи сега за сега, иако сите фудбалски клубови кои се надпреваруваат во првата фудбалска лига се професионални фудбалски клубови, освен фудбалскиот клуб Шкендија, фудбалскиот клуб Вардар, другите финансиски, така да речем, крахираат. Значи финансиите можат да бидат и во тој план и нормално да се работи од мали нозе, да се изведува одлична стручно-педагошка работа со младите поколенија, односно со пионерчињата од мали нозе. Сметате ли дека ќе се врати оној фудбал што порано се играл и кога се постигнувале големи успеси? Може би нели Македонија еден ден да постигне голем успех? Па секако јас се надевам дека поради ова што и претходно говоревме, дека имаме инфраструктура одлична, така, има додека и имаме потенцијал, имаме доста добри играчи и во овој момент имаме доста добри фудбалери кои што ги бранат боите на многу клубови надвор од нашата земја, многу европски клубови. Не на некои од познатите, иако имаме и такви играчи како Пандев и други и така натаму. Јас се надевам, иако имаме добри тренери, како што реков, со подобрување на финансиската положба, се надевам дека Македонија ќе си го завземе она место на ранг листата кое што во нормални услови и припаѓа негде да се врати негде околу 40-тото, 50-тото место во светот. Вие имате голема богата фудбалска историја и како фудбалер и како тренер. Сега како го поминувате времето? Секако дека ми недостасува она работа со практична работа, така да кажам, на самиот терен и со младите категории и со повозрастните категории или сенионерите. Тоа ми недостасува, меѓутоа и понатаму јас активно ги следам сите фудбалски трендови во сите фудбалски клубови во Македонија, почнувајќи од првата фудбалска лига на Југославија, преку втората фудбалска лига и третите фудбалски лиги. Активно и ден денеска следам стручна литература и активно пишувам на тема на фудбалот. Имам издадено еден фудбалски учебник, имам издадено неколку семинарски работи и така натаму. И се надевам дека сите кои што работат, почнувајќи од Фудбалската федерација на Македонија, преку општинските фудбалски сојузи во градовите, ќе најдат начин како да го унапредиме македонскиот фудбал врз основа на европските и светските искуства. Се работи на таа тематика и мислам дека во најскоро време ќе дојдат подобри денови и ќе гледаме нашата репрезентација и нашите фудбалски клубови како ги постигнуваат посакуваните резултати. Така, јас ви благодарам многу што ова утро бевте дел од нашата утринска програма. Имавме можност да се навратиме малку назад кон минатото, да ја раскажеме вашата приказна, која што е доста интересна и за сите оние успеси кои што сте ги постигнале како фудбалери и исто така како тренер. Навистина сме горди што ви имаме вас како фудбалска легенда. Благодарам на поканата и ви стојам на располагање секогаш.